Го слушнав пред малку Заев, како вели дека ништо веќе не зависи од Никола Груевски. Со тоа самиот призна дека се создадени сите услови за да се оди на 5 јуни на избори. Затоа, Заев, ајде, собери храброст и соочи се со народот, наместо да се обиколуваш со луѓе кои те аплаудираат за се. И се пресрекни што само за еден месец се пролонгирале изборите и големиот пораз кој ве чека. Ја слушнав пред малку и реториката на СДСМ во парламентот, со отчаен обид да прикажат некаков триумфализам, кажувајќи дека ова било нов пораз на Никола Груевски. Јас ќе им порачам: до 5 јуни можете да зборите и да глумите се, па дури и победници. На 5 јуни, на 5 јуни ќе се срамите од самите себе. На 5 јуни ќе видите кој е победникот и кој е поразениот. И сегашната вештачка насмевка нагло ќе ја загубите. Велам вештачка насмевка затоа што по објавената проценка на САД и ЕУ, колку и таа да беше политичка одлука без аргументи, СДСМ единствениот спас го чекаа во поинаква наша одлука од оваа која вечерва ја донесовме. Сега и тоа го загубија. А на 5 јуни ќе видат кој победува, а кој губи. Излегле или не на избори, ќе видат што е референдумско гласање за ВМРО-ДПМНЕ и за Коалицијата за подобра Македонија. Како политичка гарнитура која најенергично и најодговорно се бори за македонскиот народ и за сите граѓани на Република Македонија.